ова не е случајно, ова е поврзано затоа што ние на 27 септември, кога се носеше законот за царинска управа, имавме сличен инцидент што можеше да ескалира. Тогаш вашите пратеници и заменичката координаторка Дафина Стојановска не пцуеше одговорница со најпоградни зборови, а Бојан Стојановски дофрлуваше од место. Тоа беше прилудиум на ова тука што се случи во собранието. Да не глумите дека вие нешто сте надвор од таква матрица на однесување. Ја мислам дека вашата пратеничка група сушност е изфрустрирана, знаеш зошто? Затоа што углавном извиси за извршна власт и сега тоа и сега таа фрустрација ја истура на левица, како мислите у најголем дел да. Огромен дел од пратениците да и останаа само пратеници. Да. Баш така, некои се и по 12 и по 16 години пратеници, да. Добро. И затоа уште тогаш и наговорница. Ги знаеш убаво зборовите, вашиот лидер, кој што нели наводно исто тука за ниво зборуваме, ги имаше кажано на прес. За после сето тоа да кулуминира со инцидентот во собранието, кој што јас го толком само се докажам, тоа е еден вид на притисок да се замолчи опозицијата. Ако кога има некој, да речеме, кога прави некои глупости ВМРО да поманистично, да не излезе опозицијата јасно и гласно тоа да го каже, затоа што ќе биде пцуена, затоа што ќе се згна тамо 6-7 пратеници од ВМРО да се тепат, ќе се бутка како Александар Велјановски и слично, но, како што ви кажа и Амар Мецинович на пресот и Сашко Јанче, после ние не ви се плашим. Да, не ви се плашим. Апсолутно не ви се плашим. Немајте гајле. Без разлика што сме 6 на 58.